Драги мои, добредовте во едно дружење, последно за јануар, веќе да го попратиме овај месец јануари, затоа што не да е најдолг во годината, туку подолг е и од малечката невеста. Така е да е за едно 45 години ќе завршит јануариов никога да го потрошиме. А направивме најголем трошак во цела година, уште не почета, фулје се останавме. Било како било да се дотераме, се мислев гости, дали ќе имаме колега, тука ми е колегата, колега, причекај, молим те, Бркојте ќе ги следиме? Јас мислам дека мајсториве може да каже за Бркојве, сме во најдоброто шоу. Добро, мој... Сакам да ги поздравам во... Мајсториве, обавезно мајсториве, седни, опушти се и кафе може да ќе части тустава. Ние, драги мои, денеска гости нема да имаме, реков без гости, ќе имаме еден гостин малу покасно. Прво да се средам, да се изблучам. Вие ќе останете со нас, решив да слушаме стар мајсторе полека, да ме оставиш без уче. Е. Чека малу, мајсторе. Добар си? Добро. Нов си овдека или по кеја години работаш? По кеја години. Подолго време си, така? Колега, подолго време е мајстор, така? Мислам го знам 20 години. Е, па добро, чиме 20 години да не се секирам. Заш мојти без душе да ме остреат. Вака се, случајно се најдоме со колегава тука, ќе направим емисијава во движење, ќе најме уште некој може да наши познати со граѓани, све ќе бидит орајт. Ама јас век имам еден специален гостин, мало покасно ке, да се наведнам. Можам да си вака, ако бе, ако мајстор, само ти уживае. Сао, ако кратиш некој дел од тело, од носов скрати ми малу, сеш најголем е. Од него и пола да скратиш, неам гајле. Немој само без уши, очи, нечеп гај. Е, са вака, решив да слушаме музика на времето, да почнеме да почнеме со реге. Колега камерман може со реге да почнеме. Убо ми тек, например, Боб Марли едно две песничина да збучиме. Тамам за две песни ке ме следи мајсторов. А вие, драги мои, останите со нас во следните 50 на минути. Добра забава, одбрана музика, за да не берите гајле. Ајде, останите така. Колега, почекај уште малку за Бргојте, молим те. Овиме со реге, за да не бериме гајле. Тераме, дечки. Колега, сега малу, ето, драги гледачи, јас се последив колку толку, битам ја келјајцава и малу са брада ќе пуштам студено време. Колега Бркове, малу да ги дотериме, амерички? Мислам, тоа ќе биде нешто најубо, со ножички, ве, со ножички, овај. Америч... Само да не ми го исечи нос од не, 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 нос од него. Може ти зап да ми панди. Не, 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 може ти зап да панди. Е, сега, за езеро, сега да те прашам, може. Многу е повлечено. А ти уз езеро, што да му кажам, за морски ве, капчево можеш да ми отпрни. Не, не мора да му воти стои. Може, може. Може, утарни го, утарни го ве, а, сега. Може. Сакам нешто да му кажам на колегава мој, Жанко, што имат неколку прашања да ми постави, јас да му ги одговорам. Така, нешто за езеро и за морски вет звезди. Значи, Охридсково крајбреже беше вистинско уипест и на вистина ние веруваме во Охридсково езеро, што на вистина младиве се борет за вистинско езеро, а во вид на риби има секакви риби. Имаме пастрнки, имаме крапчиња, имаме мрени, имаме, да не ги набројувам, и плашици. Ослич. Имаме ослич. Да, смрзнат ослич, што е најубав. Не, сакам да кажувам јас на публика дека ние, например, од Охрид, јаеме најпоеки ослич. Да. Не сме будали пастан, педа, значи, да ослич од било бело вистинско месо и најво. Со лимон тоа смалце таму. Оди, тоа е супер. Дај сега малу Бркове се думи, ги молите. Вие, драги мои, ќе останите со нас, ќе се движуваме не уште на многу локации. Е, чеја, чеја, за музика само да го прашам, колега, зашто и да бегаме. Јас пушив на почетокот малу реге. Так. Сакам да слушам денеска во емисија ретро музика малу да пуштам. Од старите, значи, диско, од старите, миско... од старите во времињава што беа вистинскиве наши борци тука младиве во Унијава на Европскава, тие се преспективни и респективни музики што ги слушаа во Парадизо. Значи во Парадизо, да, нормално. И сакам диско ко се играше со. Да, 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 да. И сакам пред се да го поздравам Панде, сакам Жанко да го поздравам тие. Тука сум, фала за поздрав. На вистинските... Слушај, дај му уж малу брчина седум. Сакам да ги поздравам и тие во Калево што беа школскиве мои други. Ај школски, поздрав до школски, чеа брчето да идам. Добро, ова е малу подскрати го. Може сега да бегам, јас имам уште за снимање.
ги поздравивме сите. Да, фала многу колега, значи, поздрав. И поздрав до ке маршал Тито што беа. А, колеги, ваша, не, ваша не, мала. Поздрав, ваша. Све најво, драги мои, ние продолжуваме. Беше тоа нашиот колега, а на друга локација ќе видиме кога ќе сретнеме. Останите со нас и не берите гајле. Еа вака, малу се подржуваме со нашиот пријател. Коне случајно го најдовме кај нашите стилисти, са ги идят, иначе ние си ги викаме бербери, ама мора да сме модерни, значи, е, и кој ти е стилист, бе, брат, шо стилист, бе, за стилисти да има стил, а кој има стил, кај нас, никој. И реков денеска гости, не викам, си ги викнав на гости телефонот. Заш да барам некој пријател, некој гостин да се мачам, ајде излези, дојде биди гостин во емисија, или ајде да излезем на пијачка, кој може да се излезиш, кој господин, со телефонов. И вака, кој ми текни циган, шоропаци сме били ние на времето, бе. Издег, виш, ајде, ало, кај ќе се најме, кај Чинарон, кај Кривинана, кај семафори, не имаш чуја семафори порано са, нема, тама на времето имаше. Деца мали не ги памте тама. Семафори имаш и то душу дала, најбе во Македонија семафори имавме ние. Па ќе се чекаме кај мостон, ама кај тој дарвениот, стариот. Кај шо е мостен, сака е Морнарицана, имаш еден мост, дури се качиш, дури да префалиш, каскадер требеше да си. Било како било, и си камака, излезиш со телефонот, ко господин Мирнагла, ние порано шо правевме, бе, играј били, дружи се, оди в кафана, оди в дискотека, оди, не знам шо, еден месен нарезак, дели го на четворица, ко се авевате со телефон, шо бе, господа, виртуелни пријатели, шо, роден ден неам, Господ здравје да му даде едно на тете на Фейсбуков што го измисли. Немам потрошено за роден ден и во изминативе години денарче, порано роден ден имал некој, ајде куфи поклон што да му купиме, пак тој господинот што има роден ден, тута раклија бил, па сакал скапи парфеми, па не знам, сато на скапине, па не знам што, не знам како. Сега, так, фаба, стрекен роден ден, чао, пријатно. Нешто да сакате да се напијате. Да има в гости сакате да го частам. Вака бате само кафе за мене, телефонов ништо не пијат, сите срекни весели, си листаш. Дечки, кој е лозинката? Фала ногу. Само тоа ти треба лозинка и ништо друго. Си влегуваш, секој кафит, секоја кафана има лозинки море. Сега е све со лозинки. Не е така како некогаш ни лозинка ни ништо. Порано една лозинка беше за цела Македонија. Сега е друго. Порано имавме и позивен. Ева, вака си вртиш, оп, од емисија. Ева со колегата Кочак, не знам дали може камерата, она, кај што сме биле, мислам овде сме во Тамар, овде камерата, не знам дали може да зумира, нема ни потреба, облечени сме кој доктори, срекни и весели, и така, натак, и така, така. Нема врска, случайно ги видов, си листав со телефонов што сум издезен, Гоце, не се нервирај, ве, бате, живеј, уреду е све, можеш и музика да си слушаш. Неко порано, ей, диджеј, брат, види, ке те часам пијачка, пушти ми ја песната. Телефонот, бе, брат, так, так. Ели со друга ли гитара, ми тара во живо, ке свиреле са глупости. Так, телефон, че те го пушташ, речи, чо сакаш? Шо да ти пуштам, одма, так, так, јо, тубе си пуштаме. Е, шо, прости сме биле на времето. Мучи некоја смешка да си прочиташ. Шо сака си прави со телефонот? Реков, ке слушаме малу постара музика, почваме со Боб Марли. Ајде, ке в диско ќе ме мало. Сакам диско да слушаме на времето се одеше в диско, порано така бркавме женски. В диско, па пред диско, па зад диско, па настарна негде на некое скришно место, сега е лесно. Фаба, так, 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 дојди ваму, дојди сама дома сум, дојди дома сама сум, те сакам ли, те сакам имат храброст, порано ти са женска да фатиш. Абе, шо праеш му, абе, цела неделя на джината вака ти се тресет. В очи треба да ополиш. Не исто са на човек нешто да му кажеш в очи или да му напишеш да не те гледат, што е сосема нормално. И на Фейсбуков имаш предност во дворањето. Можеш и лук да си јаден, бате и гали да немаш. Ни мастик и трошак, ни ништо. Ајде ме в диско се едно две диско песнични од на времето. Режисеров нека одбери што сакат да се разиграме малу, па продолжиме. Останите вие со нас, знаеш, така треба, а Бога ми и немат ич гајле да берите. Така, драги мои, продолжуваме малу по крајзеро да уживаме во прекрасниот зимски ден. Гостин во
Денешната емисија ми е телефонов, пошо 80-90, можда и 100% излегуваме со телефоните, друштво не ни треба, и кога сме друштво, сами сме со телефонот, што значи, што има да се збирате 4-5 души, дори пред некој ден беше оведен кафирч, гледам дечко и девојка, а вече 35 минути збор не прогореа телефонот, види овдека, бамбара, види овдека, ај сиоеме толку, што значи не чинит работата. И јас си речив да си малу модерен, да си изегувам со телефон, ке си поправам муабет со него, не типија ништо, ви реков и преска, сега ќе влеземе наручек на вечера, ниту јајт, ниту пијат. Душу дала. Не знам дали можам за жена да си го снимам телефонов, ќе се преженев одма. И ако ти е досадно, ќе си видиш некој диско песничинова, ми се погодија, топ. Ќе слушаме во денешнова емисија стари добри хитчиња, ќе видам после нешто мојме на Джемс Браун, например, да свртиме фанкче, нешто шо бил. Си врти, швак и си читаш, опа, бато, ево. Убав вест, многу работи можеш да научиш од телефонот. Телефонот е мајка, бе. Телефонот е мајка на знаењето. Порано беше книгата или повторувањето, сега е и ти звони некој. Да, поверете. Се извинам, снимам емисија, ќе се чуваме покасно. Истиот човек, недоговорено, во секоја емисија, снимање, мора да ми звонит. Не ни видов која, ама си креваме са телефонот, вака ќе те прекини, некоја ќе во читањето. Ја, например, пиши, дикат, шо модерни времења дојда, жени се понашат ко девојки, се издегвет слободно по кафичи, се дружат, се шетет, се уживет, веди расположен. Нема жени, само нешто мрчат, седе по дома, нервозни се и така натака, и така натака. Мена времината не чинит работата. Ајде има друго што ќе кажи телефон. А, ева вика двака. Видов чипсој со многу разни вкусови. Чип со вкус на сланина, на сирење, на кашкавал, на биено сирење, на сирење овчо, сирење кравјо, сирење мешано, со вкус на патиџан, со вкус на кетчап, со вкус на турчија. Ама ако прочитав пред некој ден дека имало чипс со вкус на кебапи, е реков, ова е крајот. И шо ми кажеш, дај ми брат еден чипс со вкус на кебапи и кромит. Не личи, две некои работи што не личат, не личат. Сонце, како мемова, двочесники, рефлектори, ама било како било. Здраво, дечки, добре, о снимање. Ајде, гости, свикате, а? Друго, што ќе кажи телефонов? А, в цвекјара, ако бил некој бате, влегви в цвекјара и му викат, дај ми од ова, и ова, и едно јогурче мало ќе ми дадеш. И не, немој да ми ги виткаш, овде ќе јадам. Ми кажа тоа, извините господине, цвекјара ева. Знам да ми кажат, јас за вегетарианец. Абе со телефонов море брат, може да се скиниш од смејање. Ајде ние сега полека ќе влеземе на те да пијаме по едно кафе, какао, чај, може да ќе мезниме нешто со екипава, а јас и мојот драки сакан гостин телефонот, ќе го продолжиме муабетот внате. Реков ќе слушнеме едно две песничина од Джемс Браун, продолжиме во таков ретро ритам денеска. Останите со нас, заш така требит. За мене салачено, може тоа македонскава, топено сирење, ама да е од Лазарополе. Од Бачилоно, право па лево шојот ке семафорине, има ти така луѓе што нарачуват. Мене ке ми дадеш кравио сирење од Ботун кај Кривинана, под мостоно на кравине што ги пази. Многу имаме абер, ние шо јајме, ама овде знам дека е печурчина може. И денес режим имам риска на докторон ме гледат, ке ме направят лом, малу телешко, ке ми дадеш 150 до 200 грама со салатава мешана. Ето така. Одлично. Браво, бе, дечки. За телефонов не нарачав нормално, ни ај ни пијат, ко шо реков. Иначе, вие добри, ние како сме? Ние сме одлични. Одлични скоро со сите петки. Абе шо, джам виткаме. Кај ке ни е крајот, не знам. Шујкат еден другар, абе, Нов Зеланд близо е, ми кажам, јас го прашувам, Стар Зеланд има, за да има нов, кој шо има село и ново село. Ново село имаме ние во секоја обштина, ама тоа е шо. И така со телефончиот си дојдовме и наручок и на вечера. Мојте да си по... Ни, ви реков, ни јајт,
ни пијат, а имат што ви душа сакат. Ео, сега пред малку прочитав дека двајца другари прават муабет, си се сретне, затоа што луѓе, не знам дали правиле муабет вака кој аз во со телефонот во живо што зборам или си се допишеле на Viber, на Messenger, разбираш? Иначе што сега дури и фаците политичариве почнаа на Twitter, немаат порано излези порано издегува пред камери, наредени невака камери 10-20 и ке дај ти интервју, ке дај ти изја. Не бе, бате, тој напишал на Твитер. Еврокомесарот, комесарката, пратеникот, пратеничката, немат појке, тинтири, минтири, збирај се сега, кидам јас пред камери. Не бе, бате, телефончето, так, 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 дома си гледат филмче и оп, абе, кај што спомнав филмче, пошто јас станав модерен од овие со телефони што издегиме, да нема некој филм да ми позајми за Шмојов ми е пукнат, не за друго, ќе го вратам, кога тога, кој ќе се последа малу. Не ви докажа за тие батињата, прајат му, абе, тие нив на другиот ми кажат, абе, брат, знаеш дека јас на 18 години сакав светов да го сменам? Ти ми кажа, што праеш, јас ви кажа, бркав женски. И колко шо гледам вака сега лево, десно, колко што можам еден опут да фалям, ни светове сменат, ни женски ве се избрхани. Ама тоа е што е, сиго маме и мимо сите, што мојме да правиме. Чекај само да видам уш нешто, све нарачав, дечко? А, за пијање, чекај, сега кидиме за пијање, за пијање, за пијање, за пијање. Не бе винце едно, може црвено вино? Може. Црвено, било какво, не е битно. Да, бе, да. Црвено, црвено винце за мене. Црвено вино за телефонов водава ќе ја допијат. На здравје. Не смееме да пијаме дури снимање, нормално. Не сме ние ко некој. Докај стигнав? Ето, стално се нервирам пред емисија кој ќе заборам да ги испијам апчина за заборавање и заборав докај стигнав. Ама ќе ми текнит камера, докај стигнав? Не бе, оставите ме, ќе се мачам. Колку минути имам зборвено? 4. Уште една минута нешто да кажам, ама заборав. Што сега да кажам, бе? Чекај да идам во мениво, уште еднашка, во мениво. Не, сакав што да нарачам, ама... А, за Фейсбуков може сакав да кажам. За... Чим отворам мени, одма, оп, ми текви што разборам. Шала настана, за Фейсбуков сакав да кажам, некој негде напишал или прочитал или ми кажал преку телефонов, нормално све ми кажува сега, дека... Фейсбуков растурил многу бракови, врски и така натака. Ам тој ги создал, тој ги растурил, што е сосема нормално. Како беше онај, од кај беше русино на детено, кому рекол, јас ќе те створил, ја ќе те снеможа. Слушавме малу диско, слушавме малу фанк, слушавме малу реге. Што да продолжиме сега, не знам што да слушниме. Што да слушаме се тиши да изиграме на таго, не. Ке тераме нешто, мојме, што да слушаме, бе, не ми текви, кажите, бе. По избор на режијата, нека биде нешто ретро, заш моите 5 минути помина. Ојме со добро ретро музиче, останите со нас уш малу муабет и бегаме. Вечерашен гостин, неговото височество, телефонот. И така си рековме со телефонов полека да привршиме. Си работе дигето, гужва пред голо, нормално, кој што си и редот. Охрид, туризмот е 365 дена. И вака прочитам во телефонови, кога прочитам нешто, пошо тешко сваќам брзо заборам и си запишам. Иван Огуми се бенди се и кад вака. Ако личността што ја сака, се тресит и трепери кога ја гушлиш, ако усните се како жар, ако дишицо прекини се препоти во твојата преградка, ако очите се насолзени и име чуден сјај, бегај брат, од неа грипосана е. Е, то телефонов ми го кажа, да не мислите море порано кој телефон ви прости се, или кој има еден телефон двојник. Ха, двојник, море му кажа на двојникот, му звониш на звонче дома, брат, спушти ако сакаш ли да се кај брачен ми во Скопје. Кој бе сеја телефонов тие свеби, и дечко, и девојка, и мож, и жена, и најверен другар, и другарка. Дечко, помирете се слободно, слободно. Не ве снимам, мислам, ако тие да помините. А, видат други о камера или микрофон, бегет ко од гјал. Може да е камера, а некој гјал, не може да знаеш. Кавадарци бевме на едно снимање, и едно бате ми рекла, е, ова бате во таму е зборни, а викат, царе во Кавадарци. Со него може да напрашне една мисија, две мисија. Седна пред камера, онеме.
и се изнервира, фарли таму и кебап и нешто месевме, правевме, абе рече шо гјале, абе не можам да прогорам и стварно, без камера си прави мајтапџија и така натака и така натака, виде камера, он е ме човекот. Ми текла се на кавадарци, било како било. Кај да стуба да си помилите, тука негде порека ќе привршиме ние, да видам во подсетников дали имаме уште некој да поздравиме. Во телефонов друго нешто што прочитав. Прајат муабет две другарки и му викат една на друга, кај имат дечкоти не го имам видено, му викат ова и јас не го имам видено, ти кажам право неколку дена, чекат жена му да се породи, кај да е, ќе се јавите. Тоа е, бате, модерни времења, што можеш да правиш? Вие останете ми здрави, живи, радосни, весели, следната емисија може да кеме таму на базен. Камера, речија, мојме на базен, мало да ме во сауна да снимаме. А, нема дали камера од парејата? Нема, така? Нормално дека нема. Ајде сега салатата не чекат, со телефонов да мезниме. Значи, нараво учени од ова емисија, излегвете си со телефонот, сегде ви ова Wi-Fi, Wi-Fi бесплатен, не треба да го частиш, ни да го молиш, све живо можеш да гледаш и самотни филмови, а ние ќе завршиме со музика, со ретро, нешто по избор на режијата, не знам за крај, што сакате, дечки, ретро, нешто да пуштиме. Што било, викат, може би и фан джес, нешто таква работа. Не е небитно, нека биде ретро да се подсетиме на старите добри времења. Беше тоа уште едно издание, Македонио Небери, Гајле, останете ми со здравие, се гледаме за 7 дена, а во следната емисија имам стварно гостин, ова мало со телефонов се зезавме, и тоа го чекав да се вратите на турнеја, го немаше пола година човекот, на ваше и наше големо задоволство, нема да кажам кој е, ќе го видите за 7 дена. До тогаш, добро здравје посакувам, останете на истата ова фреквенција и не берите гајле. Аривидерчи!